Почитувани, скандалозното затворање на обвинителската постапка за предметот наречен мазут вреден 167 милиони евра е доказ за големото влијание кое Али Ахмети, Венко Филипче и Зоран Заев го имаат врз обвинителството и судството или во случајов врз шефот на ОЈО-ГОК Ислам Абаси. Пред само една година обвинителството кое го води Ислам Абази побара притвор за 4 лица осомничени во овој случај, затоа што сметаа дека осомничените може да се дадат во бегство или да влијаат врз сведоци во постапката, за денес, година дена подоцна, истите овие обвинители да одлучат дека нема основ да се продолжи овој случај. Оваа контрадикторност од страна на обвинителството кое го води Ислам Абази е само поради лукративно политички основи, а не на правни или обвинителски аргументи. Целата јавност во овој скандалозен случај виде перење на пари, криминал и труење на животната средина, само Ислам Абази не виде ништо. Денес поставуваме 3 прашања за кои очекуваме одговори. Прво, го повикуваме Башким Бесимио, советот на јавни обвинители, кој меѓу другото е роднина на поранешниот министер за финансии од редовите на ДУИ, Фатмир Бесими, да каже зошто советот на јавни обвинители треба да седи настрана, кога е евидентно дека имало влијание од страна на Ислам Абази во случајот наречен мазут. Второ, обвинителката Катерина Коларевиќ да каже како има утврдено дека нема никаква штета во случајот вреден 167 милиони евра, кога целата јавност виде и слушна за финансиска и еколошка штета, за која и АДСМ поднесе жалба до повисоките судски инстанци. И трето, за крај и најважното, до кога Ислам Абази, кадарот на Ахмети, Филипче и Заев, планира да биде джелатот на правдата и да испорачува за ова криминално трио. Се додека правосудството во Македонија е предводено од ликови како Ислам Абази, вакви контроверзни одлуки во полза на СДС и ДУИ ќе доминираат. Ислам Абази треба да си поднесе оставка и веднаш да го остави обвинителството во рацете на професионалците, кои поради него и таквите како него не можат да дојдат до израз. Ви благодарам.